Најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска доби можност од организаторот на турнирот во Биелбиене, Швајцарија, да настапи на главниот турнир како среќен губитник. Ваквата покана дојде откако Алис Корнет од Франција се повлече од турнирот, а неа ја замени Ѓорчевска како прва замена. Сепак нашата тенисерка експресно беше елиминирана уште во првото коло од Маркета Вондрусова од Чешка со 2:0. Тенисерката од Чешка, иако послабо рангирана од нашата тенисерка за 40-тина позиции, сепак лесно го доби дуелот после само 64 минути игра. Неизвесност имаше само во првиот сет, кој припадна на Вондрусова со минимални 7:6. Сепак во вториот сет нашата тенисерка немаше сили да се врати резултатски и го загуби сетот со убедливи 6:1. Со овој пораз Ѓорчевска е елиминирана од турнирот во поединечна конкуренција. Тетовката настапот во Швајцарија го продолжува денеска со натпревар во конкуренција на двојки. Ѓорчевска заедно со партнерката Анастасија Комардина од Русија за противнички ќе ги имаат Елис Мертенс од Белгија и Хетер Вотсон од Велика Британија. Синоќа се одигра само еден натпревар од четвртфиналето на Лигата на шампионите. Екипата на Јувентус со високи 3:0 ја совлада Барселона и со голема предност ќе патува на реваншот на Ноу Камп. Домашните го отворија резултатот уште во седмата минута, кога Дибала одлично стрелаше после проигрувањето од Квадрадо. Истиот фудбалер зголеми на 2:0 во 22-та минута, со одличен удар од работ на 16-етникот. Конечниот резултат 3:0 за Јувентус го постави Киелини во 55-та минута, откако најдобро се снајде во гостинскиот 16-етник и со глава го совлада Тер Штеген. Вториот дуел кој требаше да се одигра синоќа помеѓу Борусија Дортмунд и Монако беше одложен. Причина е експлозијата која се случи во близина на стадионот во Дортмунд, во која беа искршени прозорците на автобусот на Борусија, а при тоа беше повреден и домашниот фудбалер Бартра. Причините за експлозијата сѐ уште се непознати, а натпреварот ќе се одигра денеска. Покрај овој дуел, денеска ќе се одиграат и натпреварите Бајерн Мюнхен — Реал Мадрид и Атлетико Мадрид — Лестер.